За окружување на првиот камп Кирил Лазаров 7 разговараме со Милчо Чакаревски, спортскиот директор на настанот. Како сте задоволни? Еве, спуштена е завесата на овие 7 дена во кои што веројатно се што беше зацртано во планот и нешто што не беше е остварено, што буди сатисфакција кај сите кои што го организираа кампот месеци и месеци наназад. Големо е задоволството од вака завршената работа. Презадоволни сме од како помина целокупната организација на кампот. Точно е она што го нотифициравте, дека и многу работи што не беа зацртани се остварија, со помош на целиот тој тим од 30 луѓе кои работеа за време на кампот. Кога стартовавме со овој проект, некаде пред Нова година, и кога почнувавме страмежливо да го најавуваме, некако кај сите постоеше страв. Страв како све тоа ќе се одвива. Но како минуваше времето, оптимизмот беше све поголем и поголем и сега на крајот можеме да бидеме сите среќни што овој ракометен фестивал го направи своето прво издание и поставивме високи стандарди кои ќе се обидиме низ наредните години се повеќе и повеќе да ги подигаме и да го направиме уште поуспешен. Видовме многу ентузијазам и видовме дека многу ваши партнери го препознаа овој камп како идеално место за нивни инвестиции и ви помогнаа да го направите професионален. Да, посебно ми е драго што и компанијата во која јас сум директор во продажна мрежа го препозна овој камп. Мојата матична компанија Евроинс осигурување и нејзината мајка фирма Еврохолд имаат едно свое мото дека сите имаат минато, а ние имаме иднина и драго ми е што ние како партнери со мое посредство и со посредство на двајцата извршни директори го препознавме проектот на најдобриот светски ракометар, на најголемиот македонски спортски и било каков амбасадор, Кирил Лазаров, и што успеавме да се придружиме на најдобриот, затоа што и во делот на бизнисот, осигурување, сакаме да бидеме најдобри во Македонија и нема подобро место отколку дружбата со најдобриот во Македонија.